Това ќе има позитивно влијание на децата и на младите родители, кои ќе можат послободно и попрофесионално да ги водат своите животи во Облешево. Проектот се однесува на снабдување на добра вода за пиење во село Спанчево и одредени улици ќе бидат асфалтирани во селото Теранци. Овој проект ќе го подобри квалитетот на живот на околу 2000 жители. Исто така ќе придонесе за подобрување на условите за социоекономски развој на овие општини.